Во Македонскиот етимолошки речник за прв пат може да се видат и етимолошките толкувања на некои зборови кои што во ниеден друг речник, ниту во бугарскиот, ниту во српскиот, ниту во кој било словенски или балкански, се толкувани, вели авторот Цветановски. Со ова капитално дело, македонскиот јазик и народ веќе нема да биде вбројуван во јазиците и народите што немаат свој етимолошки речник. Етимолошкиот речник е врв на целокупното знаење. Таму се отсликува историјата на еден јазик и на еден народ, таму се отсликува културолошката дефинираност на народот, таму се отсликуваат позајмувањата, односно определени историски периоди во кои што некој јазик бил со престиж, па и тоа се огледува преку лексиката. Речникот се вградува во темелите на македонското културно и научно наследство и претставува дело со трајна вредност. Неколку години беше само проект на Институтот за македонски јазик, оваа 2025 е прифатен од Министерството за образование и наука за национален проект. И финансирањето целосно оваа година го презеде Министерството за образование и наука. За да дојдеме до овој речник, колегата Гоце Цветановски организираше работа на еден поголем тим, кој што веќе работи на оној поголемиот тезаурусен речник. Рецензенти на овој значаен труд се научниот истражувач и долгогодишен претседател на Етимолошката комисија при Меѓународниот славистички комитет, доктор Николај Антропов и академик Маријан Марковиќ.